Вработените во Управата за јавни приходи денес не земаа, туку даваа, беа во хуманитарна улога. Традиционално, по повод Денот на даночниците Свети Матеј, кој се одбележува на 29 ноември, вработените во Управата донираа средства годинава наменети за Штипското средно училиште Искра. Навистина ни е чест што ќе може да помогнеме на овие ученици овдека во ова државно средно училиште. Донирани се околу 109.000 денари од страна на Управата за јавни приходи, значи собрано од страна на колегите, 65 комплети на јоргани, навлаки, DVD системи, сето она што е неопходно. Ова е еден доказ дека Управата за јавни приходи не е само репресивен орган кој што ги собира парите на граѓаните, туку секој пат сакаме да помогнеме онаму каде што е најнеопходно. Кога се донира на категоријата најмлади, радоста кај сите е уште поголема, а штипјани се горди што годинава се донира на вистинското место. Особено голема чест ни е што ова година се ова манифестација одвива во ова училиште, во присуство на директорката, градоначалникот, претседателот на синдикатот и претседателот на повереникот на регионална дирекција Штип. И секако почит и задоволство ни е да оддадеме на овие прекрасни дечиња. Се надеваме дека и ќе има и во идните години, ќе има наредните за ваква организација, манифестација и помош за овие дечиња. Ваквиот потек ја потврдува добрата меѓуинституционална соработка. Институциите во меѓусебна соработка можат да покажат како можеме да помагаме сите на онаму каде што е најпотребно. Ние како општина Штип тоа го правиме редовно, често, во согласност со нашите можности. Еве, денеска и Управата за јавни приходи покажува дека помага таму каде што е потребно да се помага, затоа она меѓуресорска координација или меѓуинституционална координација и соработка е добро воспоставена и верувам дека ќе продолжи понатаму. Денешниот потек треба да биде апел до сите останати организации и институции. Нека оваа донација одекне како ехо до сите институции кои се моќни да донираат, значи не само на нашето училиште, туку и на другите институции и училишта кои што имаат потреби од вакви донации. На сметката на децата покажува се и благодарност од нивно име до Управата за јавни приходи. На самиот Ден на даночниците пак ќе се одржи традиционална крводарителска акција во Штипскиот центар за трансфузиологија.